Како сте? Може. Можеме? Повелете. Почитувани претставници на медиумите, денес сме во посета на Битола, на средби со граѓаните, со пазарџиите, со стопанствениците, а во поддршка на нашиот кандидат за градоначалник, Наташа Петровска, која што, впрочем, е фаворит на битолчани на овие локални избори, а и во поддршка на советничката листа на СДСМ и коалицијата, предводена од Валентин Груевски. Сакам уште на почеток да истакнам дека Наташа Петровска, како иден градоначалник на општина Битола, ќе има комплетната поддршка и од владата, од централното раководство, како и од мнозинството во парламентот за сите витални клучни проекти кои што имаат неопходност од тие политички инстанци. Сакам да потенцирам дека Битола нема да биде повеќе град кој што тони, нема да биде општина од која што младите се иселуваат и општина во долгови и со институции во кои што долговите на некој начин гравитираа во изминатите 4 години. Во иднина во општина Битола ќе се гради плански, квалитетно, чесно и поштено, ќе се гради домаќински. Буквално ќе ја изедначиме руралната средина со градските средини во поглед на инфраструктурата. Битола ќе добие ревитализација на офицерски дом, а како еден од клучните проекти ќе биде газификацијата на Битола, која што ќе ја зголеми комоцијата на битолчани и ќе ги намали нивните сметки. Со помош на централната власт ќе обезбедиме чист воздух за дишење и чиста вода за пиење за сите наши сограѓани, затоа што здравјето на битолчани за нас е најважно. Ќе обезбедиме соодветни услови за водење бизнис во оваа општина. Наместо депласирани и неуспешни индустриски зони, од Битола ќе направиме соодветна бизнис зона, во која што ќе бидат поддржани сите оние кои што вработуваат повеќе и сите оние кои што даваат повисоки плати. Домашните инвеститори ќе ги изедначиме со странските инвеститори во поглед на поддршката. Општината ќе биде отворена за сите наши сограѓани. Ќе работи само чесно и домаќински. Драги битолчани, на 15 октомври треба да го заокружиме она што го започнавме во декември минатата година. Да го заокружиме враќањето на животот во нашата општина Битола. Јас знам дека вие масовно ќе ја поддржите наша Наташа Петровска како наш кандидат за градоначалник во оваа општина, затоа што таа е ваш фаворит. Но знајте дека поддршката во советот, стабилен и силен совет се исклучително битни аспекти на секој иден градоначалник. Јас ве повикувам на 15 октомври, оваа недела, да ја поддржите и советничката листа, заокружувајќи го бројот 19. Нека ви е ајрлија и нека ви е честито однапред.